Па и овој вика, добро е, вика, дел и од овие и од психопатските traits да имаш ти на моменти е добро, вика. Па ете, може тоа е поуката, дека дури и ако осеќаш дека нешто не ти е природно, да, до негде се тренира. Ситуација. Нема да бидеш ко natural negotiator, Да, да. Ко некој што се родил со таа. За твоите потреби. Како и со себе, човек. Абе, како луѓе што мразат да возат низ Чаир. Јас обожавам. Светски првак нема да станеш, ама посвети доволно време и тренинг. Каде можеш си подобар од тоа што си? Убаво кажа ти. Играта се игра на тој начин. Кој што ти кажав со возењето у Чаир. Јас си викам, луѓе, што се буните? Така таму, така е играта. Ми возиме и он застанува наеднаш. И ти мислиш дека чекаш, и он пушта четири, искача од кола и скока преку ѕидот и оди да земе за јадење. И никој не свири. Само се престројуваат луѓето и си продолжуваат. И никој не го замара, него, и он само дига рака и чао. Ја викам, лепота, ја обожавам, викам. Само да пип, пип, да нема. Идеш у Истанбул, Џиновски Чаир, бетер, 20% позаебано се вози таму. Ни на црвено не ти застануваат таму. На пешачки таму нема тоа. Таму си имаат јазик со свиркањето. Се знае. Ти, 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 да, ти, да. Комуницираат со свирката. Индонезија е исти ѓавол. Абе, некако они знаат, вака возат и никој не се мава со никого. Ја не сум видел такво искачање од тие, како се вика, кружен тек. Ама они знаат. Таму и обратно да не возат. И обратно возат. Леле, лево, ај. Десно е, 100 пати влегов од десна страна. У такси влагам, тој ме гледа како, шо правиш? И, Europe, Europe, а? Ле. Викам, not Great Britain, Europe. Conscientiousness, овој збор го кажува и Џордан Питерсон. Не е consciousness и conscientiousness. Што е разликата? Грижа на совест. А грижа на совест е conscientiousness. Conscientiousness е совест, не свест. Совест. Совест. Добро. Е, ми го разјасни. Замисли го, луѓе со голема грижа на совест. Готово, готово. Премногу обзир има. Ама и ако фатил нешто да прави, толку ќе ме боли мене лично што не сум го направил најдобро, ме грижа на совест ќе имам ако не ти го предадам. Иако јас, може и тоа твоето 50% ми е коректно, нема да се налутам, ама ти ќе знаеш и нема да сакаш. Тоа е луѓе со, замисли си, некој со екстремна грижа на совест и некој што го заболе, нула совест. Така. Некој што се припотресува па и на све што не, и што треба и што не треба. 7,2% повеќе заработуваат. Ете зашто. Заради сработувањето. Заради сработувањето. Заради сработувањето. Ама